Србија продолжува да стои на страна од европската линија по однос на санкциите против Русија, откако Европската унија усвои четири пакети рестриктивни мерки поради војната во Украина. Иако извештајот на Европската комисија за напредокот на Србија, објавен во ноември 2025 година, забележува зголемување на усогласеноста со рестриктивните мерки на Европската унија на 63%, споредено со 59% во 2024, ова се однесува на други трети земји и не ги вклучува санкциите против Русија, додека сите други кандидати за членство во Европската унија се придржуваа до најновите одлуки и ги прилагодија своите национални политики на европските стандарди, Србија продолжува да одбива да се усогласи. Несогласувањето со европските санкции е меѓу главните причини зошто Белград не успеа да отвори ниту едно ново поглавје во преговорите за членство од декември 2021 и го загуби статусот на земја водач во процесот на пристапување.